One-on-one web content brought to you by Good Nature. И не знам дали сте приметиле, но во последно време многу е актуелно да знаеш што си по потекло и тоа да го кажуваш, знаеш, некои се палат дека се антички потомци на Александар, нешто, некои се палат стари словени дека биле. Да, сигурно. Значи, Александар Македонски со баба им во Персија на се паре се мувале, сигурно. Баш 20%, знаеш? Како? Ама има луѓе сериозно што веруваат во ова. Со баба му, дедо му, не знам. Да, 20%, 30%. Слушај, некои па не знаат што се. И викаат дека биле пола-пола, 50% словени, 50% антички македонци. Јас сум 100% битолчанец, тоа е гарантирано. Се гледа за тебе. Се гледа. Еј! Слушај, слушај, слушај. Земавме ние ДНК од нашиве познати луѓе. Јавни личности, политичари, други некои ѕвезди, значи. Им земавме ДНК вистински. Како? Како и Мешески беше на ручек со сите и по едно влакненце им скубна. Слушај, не е битно. Ги анализиравме резултатите и еве ги нашите наоди. Значи, почнуваме. Ова е ДНК-то на нашите ѕвезди. Маријана, откривме дека е 50% лото, 50% деколте. И 0% облека. А! Ја имам и друга анализа. Кажи. Шако полумента. Добро. 50% шако. 50% мента. Чекај, чекај. Спортист некој, Перо Антич. Значи, он е 33% тетоважи, 30% игра во NBA. И 33% фризурата жари што ќе има за 5 години. А господин Стефан, тој е 33% е Стефан, 66% е господин. Господин, да. Еј, а мојот омилен? Васко Ефтов. Значи, Васко Ефтов, 1% е „Добар ден, добре дојдовте во мојата емисија, мило ми е што сте ми гостин“, а 99% е „А зошто е добар ден? Дали е добар ден? Дали беше добар ден во 2001-та кога шверцавте мајци во Канти по Николов?“ Е, следен, Никола Димитров, Е 100% Никола Никола Поповски. Елена Ристевска, 25% текила, 25% лимон и 50% кајање за песната. Сочувство. Еј, а Миленко е 100% Мирка му е гостин. А Бранко Геровски? Бранко Геровски е 50% кечап, 50% мајонез. А Ѓорѓе Иванов? Е, па, уствари, искочи празно. 100%, 100% ништо. Ништо.